Парите на вистина купуваат среќа, но постои граница, а таа е 75.000 долари и 56.000 евра годишно, покажано од одамнешното Америчко истражување. Која ќе се мине оваа граница, трката за поголемо богатство не одалечува од работите кои на вистина не прават среќен, односот со сакалните личности, пријателите и личниот живот. Истражувањето представено од страна на Американската психолошка асоциација ни открива дека среќа ни носат умереността и отпорноста на материализам. Емоционалната благосостојба расте со приходите, но нема напредок кога годишните примања ја преминуваат границата од 75.000 долари. Друштво во кое поединци представуваат предмет за восхит затоа што се многу богати представува стандард за успех кој не достиже и не доведува до тоа со сите цели да се обидуваме да го достигнеме така што повеќе ќе работиме и повеќе ќе трошиме. Некои поранешни истражувања покажале дека основните човекови потреби се способноста, автономноста, позитивните односи, прифаќање на самиот себе и личниот развој. Човечките потреби ескалираат кога ќе им досади и од тоа што го имаат и така посакуваат нешто друго, што не доведува до уште поголема потрошувачка. Колку што ајазот меѓу оно што го сакаме и оно што го имаме поголем, толкова поголемо и незадоволството, помалку материализам значи повеќе среќа. А сега проблемот е како тој што е далеко од овие размислувања и суми да му се објаснат критериумите за среќа или незадоволство, особено во средина како нашата каде просечната плата на мнозинството се движи околу 200 евра.